Саме Николиќ за три поени, не успе да погоди. Чековски со очајнички скок, но беше некако надвор од баланс и до крајот Афени води. Има и напад. Може да му се реваншира на еден дојде од играчите од стартната постава. Но влеговме во последната минута. Чешковиќ. Прави блок Николовски. Чешковиќ натаму изолиран, има мисмеч, Николиќ упрежда одбраната, после 5 секунди за напад. Мираковски успеа да избие топката Џекиќ и во последната секунда од нападот од одбојка Стајкиќ успеа да погоди. Одново присебен кога е потребно, 81-83. 19-ти поен за Бобан Стајкиќ. Работнички напаѓа, 30 секунди до крајот. Мираковски. Чековски. Николиќ, Чековски, кој сега ќе преземе одговорност. Тасовски има легитимно право за асистенција. Чековски до Тасовски, 30 поени за Диме Тасовски. И 83-83, но Афени ќе го има последниот напад, а Марин Топузовски претходно бара тајм-аут. Она што требаше, почна мечот меѓу Кожух Пелистер, 26-26, таму некаде на Спортина. А тука на 19 секунди до крајот, тај лична грешка прави Мираковски. Па веројатно тоа беше и договорено. Да видиме дали Џекиќ идеалната опција за фаул, за Работнички да има следниот напад. За сам да решава за својата судбина. Џекиќ. Прецизен. 23 поена и останува на 23. Е, сега ова може да биде многу значаен момент, затоа што Работнички со кош ќе го добие мечот. Сега Фени е на искушение во одбраната. Чековски, кој ќе ја преземе одговорноста, Мираковски, бара топка Чековски, лошо додавање, немаше фаул, иако бараа такво нешто домашни кошаркари. 4 секунди и ќе одат сигурно сега лична грешка, но загубија многу во овој претходен напад. Петровски фаулира на Мираковски, за очекување беше такво нешто. Не е готово, но Фени е многу поблиску сега до победа од она што беше во оној напад на Работнички претходно. Јане Петровски, играч кој што е обично сигурен од оваа позиција, но на почекаме. 7 поени постигна. Екс-играчот на Работнички, осми негов поен. И сега Работнички мора да оди на тројка, Марин Топузовски бара тајм-аут. Во досегашниот тек од мечот. Ќе одат и на фаул сега, да видиме. Обид за три поени, нема тројка и победа за екипата на Фени. Во дербито од 14-тото коло од кошаркарското првенство. Прв пораз за екипата на Работнички во досегашниот тек од првенството на домашен терен. Во дербито, значи, од 14-тото коло од кошаркарското првенство на Македонија, екипата на Работнички е совладана од Фени Индустри со 83 спрема 86.